класична и најголема, мнозина ја нарекуваат измама, ја кажувам изборен криминал со поизборна платформа, која што таа платформа не е производ само на политичките албански партии, не е само производ која што е изработена и обнародена во друга држава, во странска држава, што е спротивно на Уставот на Република Македонија. Мислам дека е тоа иницијатива и производ на Социјалдемократскиот сојуз. Ниту се зборува за тоа што е тема на дневниот ред, ниту се зборува за точката на дневниот ред. Се тоа заради спас на кожата на едно злосторничко здружение во раководството на ДПМН, кое што бега од правдата и од одговорност.